Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem Video. Ich bin Anastasia und heute sind wir in der Stadt Kratovo und ich hoffe, ihr werdet etwas Neues dazulernen. Also los, kommt mit, wir fangen jetzt an. Здраво! Здраво, Анастасия. Може да се представиш? Да, јас сум Младен Мицевски, јас сум од Кратово. Наставник сум по угостителско-туристички предмети тука во Кратово, во средното училиште и исто туристички водач сум. Јас сум прв пат тука дојдена во Кратово, дали ќе можеш да ми раскажеш каде можам да прошетам? Одлично. Така, Кратово е едно многу убаво и мало градче во североисточна Македонија и има многу што да се види. Има многу интересни легенди, има многу интересни места кои што може да се видат и да се посетат. Кратово, ќе ти кажам дека за прв пат е спомнато многу одамна. Значи, уште во 4 век пред нашата ера имаме сигурни докази дека Кратово постоело. Значи, веќе од тогаш наваму голем временски период обстојува како град и бидејќи обстојува толку време, навистина има многу што да се види. Интересно е што самото име на Кратово доаѓа од кратер, а кратер е баш делот каде што излегува вулканот и тоа нормално е поврзано со вулканизмот, односно вулканот што обстојал тука во Кратово. Иначе пред 2 милиони години на ова место бил еден од најсилните вулкани во Македонија и на Балканот. Така што целата историја на Кратово е на некој начин поврзана со рударството, односно со вулканизмот и рударството кое што сме го имале благодарение на вулканизмот. И кога ќе го видиме Кратово од страна, навистина изгледува дека се наоѓа како во дупка, во сам кратер. И поради тоа, ќе прошетате, дека имате можност да видите дека навистина се наоѓа во кратер. Тоа е првата интересна работа што може да се види за Кратово и од таа причина кога ќе се шеташ низ Кратово, ќе видиш дека од сите страни имаме планини и куќите се наредени така скалесто како амфитеатар. И тоа е еден интересен призор што може да се види. Го спомнав рударството. Прво, целата историја на Кратово кажа дека поврзана со рударството и интересно што во минатото тука се правеле пари, односно рудата се топела и се правеле пари, а за да се прават пари се користело сребро и злато. И тоа се најпознатите метални руди што ги имало тука во Кратово и Кратово познато по златото највеќе. Интересно е што самите монети што се ковале и се употребувале, особено во текот на Турската империја. Кратово било освојувано од сите народи кои што поминувале тука, така што е еден културен крстопат. Имаме многу нешто што да се посети, а тоа е затоа што сите оставиле по некоја своја трага. Токму овој централниот дел каде што се наоѓаме денеска јас и ти бил турскиот дел. Односно централниот дел бил турскиот дел во времето на Турската империја. Интересно е од овој период да се видат сите градби кои што останале, а особено може да кажем интересно е тоа што голем број на мостови, меѓу кои еден на кој што седиме моментално јас и ти, е реновиран, односно повторно изграден во овој период и го има изгледот од тој период. Позади нас може да се види од таа страна една многу убава куќа, така ли? Да. Тоа е денешниот музеј на град Кратово и Домот на култура. Инаку тоа бил еден познат турски сарај. Тоа е комплекс од повеќе згради каде што живееле поголем број на односно живеело едно семејство кое што било богато. Така што тоа семејство што го имало сарајот, всушност го има направено и овој мост. Оваа локација исто така интересна што тука долу тоа што ни се гледа под музеот е всушност турскиот затвор. На оваа локација имало и Ан. Предпоставам дека во Македонија се познати новите од приказните, но исто така се познати во Западна Европа како Инс. Но оваа локација не е само тоа. Имаме баш под мостот тука се наоѓа нешто многу интересно за Кратово. А тоа се подземните ходници. Сите градови во средниот век биле поврзани, да кажеме, со ѕидини
односно имало како некои си вид тврдини, а Кратово било поврзано подземје. Односно тоа било заштита на Кратово. Претпоставам дека денеска шетајќи ќе видите или веќе сте ги приметиле самото доаѓање кулите во Кратово. Да. Тоа се едно интересни изданија што ги имаме тука во Кратово. Значи интересни градби што први доаѓаат, односно први остават впечаток на некој што ќе дојде. Тоа се високи кули кои што денеска имаме 6, во минатото имало многу повеќе и сите тие кули се поврзани под земја. Ајде ќе пред да објаснам за самите подземни ходници, ќе ти кажам нешто за кулите. Можеш? Може. Кулите всушност во Кратово се многу интересни да се посетат и да се видат како од надвор, така и од внатре. Кажав дека има 6, а меѓу нив можеби најпозната е Саат кулата. Саат кулата е позната по тоа што во 20 век имало на неа Саат и го означувало времето, односно Саатот во текот на целиот ден имало дури и камбана, односно ѕвоно кое што давало знак колку е часот. Саат кулата и сите други кули всушност биле градени пред да дојдат турците тука кај нас во Кратово, но турците можеби највеќе ги користат. Со тоа што биле одбранбени објекти и најчесто имале приземји и неколку ката нагоре. Приземјето всушност служило да се чува златната, сребрената руда, додека погорните катови биле користени за да се чуваат покуќнина, односно домашни работи за да се извршуваат, а највисоките, односно најгорните спратови биле користени да живеат оние што ги поседувале кулите. И од самите кули кои ќе видите дека најдолните спратови немаат никаков отвор. Како одиме нагоре и никаква светлина, како што одиме нагоре имаме повеќе отвори, повеќе светлина, така што најгорните спратови секогаш имале најмногу прозорци и највеќе светлина, бидејќи биле најубавите спратови за живење. Токму и Саат кулата исто така има од сите страни прозорци, но има и една прекрасна тераса која што има прекрасна панорама на градот. Интересно е тоа што кажав дека најдоле се чувало златото и среброто и другите руди. Ѕидовите биле од 1,5 метар па нагоре дебелината всушност на ѕидовите. Сите кули биле поврзани како и некои позначени и побогати куќи и биле испреплетени. Всушност може да кажем дека може би изгледали како лавиринт под земја. Затоа што тие што не знаеле може да се изгубат. Сега кога ги спомна веќе подземните тунели, ќе ви кажеме на приказна. Може ли? Може. Постоела една принцеза, Сара, која што се викала, живеела во краличната кула, која што се наоѓала малку подоле од нас. И кога дошле турците да го освојат Кратово, таа се заклучила во кулата и ги гледал турците од прозорците терасата како доаѓаат. И со цел да ги залаже на некој начин и да избега, им го покажала клучот од кулата и го фрлила во реката позади нас, за да добие на време. Да додат турците да го земат клучот, да отворат, а таа го земала целото богатство што го имала и избегала низ ходниците. Уште се смета дека богатството стои внатре во ходниците и дека е затворено и дека некој може би ќе го најде. Не знаеме. Затоа Кратово е многу богато. Од друга страна, интересно е да се каже дека Кратово, особено Саат кулата кога веќе зборувавме, покрај кулите, Кратово е познато и по мостовите. Еден од мостовите е овој на кој што седиме, но има и други, уште 5 камени мостови, кои што датираат уште многу одамна. Така, има еден интересен мост кој што се наоѓа во близина на Саат кулата и кога требало да се изгради, односно собственик од бегот кој што бил на самата Саат кула, побарал еден од најпознатите архитекти да го изгради, Коце, кој што бил македонец. И во тоа време требало прво да дојде да види каде ќе го гради мостот, но само што стигнал,
Само што стигнал, прво нешто што забележал е убавата керка која што имал бегот, а била на терасата на сааткулата. И единствениот услов кој што бил на Коци да го изгради мостот е да се ожени со самата керка на бегот. Кога разговарале со керката на бегот и таа му кажа дека нејзиното семејство никогаш нема да го остави, да ја остави неа да се омажи со христијанин, бидејќи таа била муслиманка. Тој не знаел што да прави и дал заклетва дека секогаш дека ќе го изгради мостот, но секогаш кога таа ќе излезе на терасата на сааткулата, тој ќе зјапа во неа со отворени очи и со широм отворена уста. И ако се погледне тој мост, излегува тој големиот лак кој што ја премостува реката како уста, а двата помали лаци што се од страната како очи. Тоа е една интересна приказна за Кратово. Што друго може да се посети во Кратово? Може да се посетат и старите борови. Старите борови се навистина едно интересно здание, бидејќи датираат уште од 14 век, значи се стари над 600 години. Тоа било ерата кога сакале да го возобноват рударството тука во Кратово и донеле искусни луѓе од Германија и од Полска, од Шлезија и Саксонија, да ги обноват самите рудници и во знак на тој нов почеток засадуваат 5 бора и костен. Од тие 5 бора денеска имаме само 2 останат. Се навистина интересни да се видат и да се посетат. Дополнително Кратово е интересно, можеме да кажеме и по мостовите, нели ги спомнав, но најпознатиот мост ни е Радин мост и тој е можеби поврзан со многу работи тука во градот. Првично сите подземни ходници излегуваат кај Радин мост и од тука можело луѓето да пребегаат кон планините. Ова е единствениот мост кој што не е граден како другите, туку е изграден на 3 кули. И од одгоре има поставено, односно тоа што може да се оди. Тие кули ги имаат истата градба како кулите тука во градот. Интересно е за Радин мост исто така што има една многу интересна легенда за нејзиното настанување. Вели дека кога требало да се гради мостот, го граделе 9 браќа. Секој ден го граделе, но ноќе мостот паѓал и не знаеле што се случува. На крајот браќата направиле договор дека онаа невеста која што ќе донесе јадење на редниот ден, ќе ја зацидаат жива, всушност да дадат некаков си вид на жртва, за да може да обстојува мостот. Сите браќи биле договорени да не кажуваат на своите жени, но со цел нели да дојде таа која што ќе реши случајно да биде. Но сите браќа навечер кажале, освен најмалиот брат не кажал и неговата жена Рада утре дента донела јадење. Кога донела јадење и деверите ја фатиле и кажале дека ќе ја задзидат. Таа немала што да прави, ја прифатила својата судбина, но имала една последна желба. Следната желба и била да ја остават едната града надвор, за да го дои машкото дете што го има родено. Навистина една многу жална легенда која што насекаде низ Кратово се зборува. Ама има за тоа место уште една легенда која што е многу интересна да се каже. Кога дошле германците во Втората светска војна тука и кога поминале низ градот, имало една германка која што живеела во Кратово и им се понудила да ги прошета низ градот. Ги однела до Радин мост и одговорниот што бил на групата решил да остане на Радин мост, а другите пробале да одат понатаму, но немало пат. Преку радиоврска му се јавиле и го прашале каде се наоѓа и тој кажал дека се наоѓа на крајот на светот. Кога го прашале зошто на крајот на светот, кажал дека пред мене гледам само карти и небо, друго ништо не гледам пред мене. И тоа е едно многу интересна приказна за Кратово. Кратово исто така има и во околината многу работи што можете да ги посетите, како во селото Горно Кратово има едни интересни вулкански бомби. Тоа се камења кои што имаат идеална топчеста форма и имаат излезено од вулканот.
ги има изхвърлено вулканот и како такви ги има оставено под карпите и денеска со ерозијата излегуваат на површината. Исто така може да ја посетите Куклица, може да се посети Цоцев камен, Големо градиште и други локалитети. Една интересна појава за Кратово е тоа што Кратово си има свој патрон, односно кој што го прославува секоја година празник, а тоа е Свети Ѓорги Кратовски. Секоја година на 24 февруари го прославуваме сите заеднички, а Свети Ѓорги Кратовски всушност е еден светител кој што во почетокот на 16 век бил спален жив во Софија, поради тоа што не сакал да го прими муслиманството, односно турците му нуделе да стане турчин и односно да го прими муслиманството, но тој одбивал. Тој бил еден од најдобрите златари може тука во Кратово и со цел да се спаси избегал во Софија, но и таму го нашли турците и го спалиле жив во Софија, во центарот на Софија. И од таа причина веднаш потоа го прогласуваа за светител и кај нас го прославуваме како заштитник на градот. Тој бил само 18 години кога се случило сето тоа. Младен, многу ти благодарам за одвоеното време. Навистина не сум знаела дека еден град може толку историја да има. И на вас, кој може да го посети градот Кратово? Супер. Ти благодарам тебе, Анастасија, за поканата. Се надам дека ќе имаме многу посетители тука во Krattovo. Viel Spaß in Krattovo. Auf Wiedersehen. Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich sehr über ein kostenloses Like und ein Abo von euch freuen. Und bleibt gesund und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, bis zum nächsten Mal.